Добар ден. Медиумската метастаза без број на владата на Никола Груевски со главно седиште Градски стадион без број се шири. Според новите информации до кои дојдовме, на сметката на Сител телевизија, 23 дена пред локалните избори, владата префрлила дополнителни 90.000 евра. Значи, 450.000 евра на сметката на Сител на 1 март, 23 дена пред локалните избори. Но тоа не е се. Преку повеќе трансакции на седум различни денови во текот на 2013 година, владата на Никола Груевски префрлила над 1 милион евра на Сител телевизија за кампања. Владата од Илинденска ББ дели милиони на Градски стадион ББ. 1 милион евра од владата на Груевски на Сител за реализација на кампања. 1 милион евра на семејната фирма на Талевска за бизнисот со медицинска опрема. Еве како со пари на граѓаните се подмитува оваа медиумска тарифа за корумпирање на медиуми и креирање на лажна реалност на истите граѓани. Преку пет поединечни трансакции на 27 јуни 2013 година, владата на Никола Груевски префрлила на сметката на Сител телевизија 5.227.502 денари или 85.000 евра за реализација на кампања. На 27 август 2013 година Сител телевизија добива нови 85.000 евра. На 25 октомври 2013 владата на Груевски префрла уште 55.000 евра за реализација на кампања. И повторно, на 11 ноември 2013 година, владата и дава на Сител телевизија нови 230.000 евра преку шест различни трансакции во ист ден. И преку други трансакции, на 30 ноември, Сител телевизија добива дополнителни 150.000 евра. Заедно со трансферите пред изборите, вредни 450.000 евра, владата префрлила на сметката на Сител телевизија повеќе од 1 милион евра. За седум дена во 2013 година над 1 милион евра народни пари за Сител, за кампања. Ако во само седум дена Сител телевизија добива над 1 милион евра, колку пари годишно владата и дава на Сител за реклами против опозицијата? Премиере Никола Груевски, доста се браните со молчење. Јавноста очекува одговори и одговорност. Каква кампања исплаќа владата на Сител телевизија и дали во овој момент се плаќаат валканите кампањи против Социјалдемократскиот сојуз на Македонија? Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги повикува надлежните институции да не молчат, туку итно да превземат мерки за целосно расчистување на овој метастазички скандал со корумпирање на медиуми.